Ајде, Никола, Џамој, стани, Никола. Ајде, бе, чичко. Полека. Врата, мамо. Добар ден, здраво, добар ден, здраво, да. Како сте? Извинете многу. Еве, ние малце гужва во дуќанот вино. Па, вака, еве, како што можете да видите, јас со дечината дојдов, сакам да му ја спремам малце дечката, ново нешто, да, прозорци гледам, врати, нешто венецијанки, знаете, сакаме да смениме малку. Супер, убаво, па на вистинско место сте. Да. Значи, да, да. Имаме прозорци, имаме врати, имаме и ролетни можете да му клајте, се што сакате, бе, госпоѓо, се што сакате. Да ви се здрави и живи дечињата. Џамој сакаме, чичко, џамој. Џамој, џамој. Ни дува многу од децката. Да, ќе смениме. Да, а како ви одат цените? Па, не се секирајте, госпоѓо, ќе направиме, значи, нови џамои и врати ќе имат децата, не се секирајте. Значи, даваме 36 рати и то без камата. У, супер. И сега, плюс дека вие сте вака, ве гледам самохрана мајка, знам дека финансиите ви се проблем. Има сега од овој месец почна субвенции дава државата, значи ако си земите прозорци, врати од кај нас, пола пари ви ги враќа државата, само да не се поѓа од 500 евра, ме сфаќате? Така ќе ви дојдат за без пари, џамои, врати и се, не се секирајте. Супер, значи на 36 рати може. На 36 рати, чичко. Машала, дечињата големи да ти растат, шубај се сите. Да. Како се викаш, чичо, ти? Николче. А ти? И јас Никола. Не ги прашвај, сите се викат Никола. Сите пет се викат Никола? Да, сите пет се викат Никола. Ау, ами вие, госпоѓо, добро, тогаш, како ги викате вака, кога ги ви требат нешто за да дојдат, како викате? И како ги викам? Викам: „Никола, ела да се јади“, и си идат за јадење. Викам: „Никола, и треба да се оди на училиште“, и идат сите, и одиме на училиште. Викам: „Никола, ајде на спиење“, и сите идат, легнуваат да спијат. Ау, интересно. Скроз. Ами, само интересира баш, госпоѓо, на пример, ако ви треба едно Николче, специјалното Николче, како ги викате одделно, на пример? А, така е, па тогаш ги викам по името на татко му.